Почитувани гледачи, вие сте на фреквенцијата на КТВ Телевизија. Ние емитуваме вести. Сушата годинава негативно ќе се одрази врз виновата лоза и следната година, вели професор доктор Ристо Вучков. Ова година со пеколните горештини секако негативен импулс ќе остави за повеќе годишните насади, овде мислам на овоштарството и лозарството, ќе остави еден по-длабок рез или штета по однос на диференцијацијата на папките за наредната година. Бидејќи ние имавме пеколни горештини со високи температури, после јуни месец, јули, требаше да имаме нормална диференцијација на папките за наредната година. Тогаш се одредува родот за наредната година. А ние имавме еден добар, долг период на недостаток на влага во почвата, која обуслови стопирање на растот и на растот на ластарите и диференцијацијата на папките. Имавме изразето ниска релативна влажност на воздухот и тука се случи она што најмалку го очекувавме. Сега, наместо нормален ластар, ние имаме рудиментирани ластари, каде што папките не се додиференцирани. Тие треба сега во овој период, пример, ако заврне дош, а нормално е сега веќе, еве долгорочната прогноза зборува за викендот, веќе ние ќе имаме пореметување на времето и температурите кои сега ги имаме околу 30 степени, за само 4 дена, ние ќе имаме температура, утринска температура од 3 степени. И таквите температурни амплитуди обусловуваат да немаме нормална диференцијација на папките и сигурно е дека од таквата пеколна година, тоа лето што го имавме со ниски релативни влажности и со високи температури, ќе се одрази врз приносот и наредната година. Тоа ќе го почувствуваат и лозарите, и овоштарите. Затоа што од тој физиолошки аспект, од стручно практичен аспект, ние го констатиравме тоа со сечење на окца, кои веќе треба да бидат, бидејќи сме веќе септември месец, каде што ластарот треба да почне нормално да зрее. Со плотинизацијата на лизната маса и пагање на лисијата, ние треба да имаме веќе зрел ластар. Наместо тоа, имаме анемичен ластар, кој недоволно развиен, токму од недостатокот на влага во почвата, значи кореновиот систем не можеше да влече храна и имаме хармоничен однос на исхрана. Од друга страна, имавме рапидно намалена релативна влажност на воздухот, која нешто се манифестира преку губење на приносот кај виновата лоза. Ние сите сме свесни дека над 40% лозарите изгубија принос токму од недостатокот на вода, од ниската релативна влажност и недобро и неквалитетно зреење на самиот грозд, таа трансформација на киселини во шекери. Сето тоа од физиолошки аспект е пореметено, дисхармонично, благодарение токму на високите пеколни дневни температури и ниската релативна влажност. Без досвење, без селекција, без тактизирање, ги исполнивме сите наши обврски. Лозарите не подпаѓаат под политички притисок, вели во изјавата за медиумите министерот за земјоделство Трајан Димковски. Директно сакам да се соочам со барањата на лозарите кои го блокираа патот. Од тоа аспект можам да кажам дека веднаш по моето пристигнување, оние лозари кои навистина беа лозари, пристигнаа, пристапија, разговаравме со нив, се поздравивме, но да самиот настан можеше да се увидат протестот како беше поделен на две групи, односно лозарите кои пристапија, тоа беа 7-8 луѓе со кои што имавме разговор, ги запрашав за нивните барања, а на 15-20 метри од тука беше една друга група која што очигледно дека и самите искажаа дека партиска структура која ги поддржуваат лозарите за маката. Ова што сакам да го укажам дека нивното барање е отворено, значи Министерството и во континуитет работиме, тоа е мојата обврска, тоа е мојата задача и мојата работа,
да сите лозари, да сите земјоделци, вратата е отворена и сме спремни за разговор и за диалог. Она што сакам да го повторам е токму, само со лозарите во последните три месеци сме во интензивна комуникација. Доаѓаа тука, излегуваме ние на терен. Од она што е веќе разговарано, имајки ги на ум селата ова бербена реколта на самото грозје, укажено е дека ова година ќе интервенираме со мерка поголема од минатата година. Сакаме да ја дизајнираме заеднички, затоа што додека траеше бербата се соочувавме со еден сушен период во каде што имаме намалени и доста од приносите. Она што сакам да го истакнам, дека вчера одредени лозари подпаднаа под притисоци од познати причини од другата страна, затоа апелирам до лозарите и до земјоделците да не подпаѓаат под интересни од други структури, пред се во овој случај да кажеме партиски структури. Само еден пример, бидејќи стигнавме на настанот 15 на минути порано. Имавме прилика да видиме како со автобуси се носат луѓе од Емиркапија, кои што во нивните разговори самите кажаа дека се партиски представници и дека со земјоделството многу и не ги интересира, но дадува таква поддршка. Она што би сакал да укажам, што ние работиме, само на почетокот на годината, значи се исплатија некаде 9 милиони евра на 15.000 лозари. Веднаш потоа, знаете во каква ситуација бевме, каде што за останатите долгови од 2014, 15 и 16 година од поврдарија и винаријата Стефани се исплатија 77 милиони денари. Изборуваме за она нешто интервентно, нешто е субвенција, туку основен долг кој што го имаа винарниците према лозарите. Тоа беа нивните барања, излеговме во пресред. Само пред десетина дена се исплати интервентната мерка од 1 денар, каде што на 2000 лозари се исплатија 66 милиони денари. Од директните плаќања и основните, ви сакал само да ги напоменам дека 20% кои што се зголемени за растителното производство во лозарството, каде што од 40.000 зголемено од 1 до 5 хектари, значи 38.000. Зелената нафта, иако беше кажано, може би самите земјоделци беа дезинформирани од други околности, дека за лозарството најмногу се одвоени од зелената нафта, тоа е вкупно 2800 денари по хектар. Зборуваме за закон за вино, кој што е во постапка, каде што овозможуваме токму на земјоделците, кои што искрено работат во лозарство, им даваме можност за мали винари, за да го растретиме токму пазарот и да самите земјоделци имаат пристап до пазар легално да го продаваат. Напоменавме пред неколку месеци, беше донесен и законот за акцизи, каде токму на ваква група, односно на лозарите, им се дадоа посебни привилегии да акцизата до 1000 литри, да кажеме, алкохол можат да биде 10 денари наредната година и во наредните 3 години се зголемува максимум до 30 денари. Така, од тој аспект правиме се и остануваме отворени. На крајот пак апелот е дека Министерството е отворено, тоа е мојата работа, секогаш се добре дојдени да разговараме за нивните барања, но велам дека сите барања треба да бидат поставени на издржани, на анализа направена добра и резултатот што ќе го направиме, односно договорот, треба да биде заеднички. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Каватарци денеска на пресконференцијата побара власта да ги прифати амандманите од претеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и на лозарите да им се исплатат по 3 денари за килограм субвенција. Преку видеоснимка подсетија на ветувањата дадени од премиерот Зоран Заев во 2016 година, кога СДСМ беше во опозиција. Почитувани, СДСМ е партија со две лица. Првото е лажното лице кога се во опозиција, а второто е нивното вистинско лице кога се на власт. Денеска ќе се подсетиме што ветуваше нивниот лидер Зоран Заев во 2016 година, кога не бираше средства да се догреби до власта. Директно ја охрабруваме владата да направи интервентен откуп на овие 50 милиони килограми црно и бело грозје, кои што се останати во Тиквешкиот крај, по цела Македонија, да бидат откупени. Се работи за интервенција од не повеќе од 10 милиони евра. Да. Ова е последна година во Република Македонија каде што ќе останат лозарите незаштитени. После декември
државата директно ќе биде вклучена со интервентен откуп во организација на пласманот на земјоделското производство, така и на грозјето. Тоа значи дека 30 дена пред откупот ќе се знаат цените. Субвенциите ќе дојдат на времено и тоа во февруари, најдоцна март, кога им требаат на лозарите. Државата ќе формира посебни агенции за грозје, за градинарски производи, за овоштарски производи, за житото, за тутунот, каде што директно ќе биде партнер и со земјоделските производители и со откупувачите. Ние во Македонија имаме нешто што е наша предност и наша вредност, а тоа е работливиот народ и ова земјоделско производство. Мораме директно да интервенираме ако сакат нашите граѓани да гледат иднина во Република Македонија. Дали е потребен дополнителен коментар? Оваа шетање на Заев по пунктовите е во 2016 година, кога во државата имаше вишок од над 40 милиони килограми на грозје и кога винариите во Република Македонија немаа услови да го откупат цело грозје. Меѓутоа тогаш се интервенираше и се откупи целото грозје. А цената беше 13 денари за вранецот и 11 денари за свидеревката. Денеска, поради сушата, имаме над 50 милиони килограми на грозје помалку во однос на минатите години, а цената е за 2 до 3 денари пониска во однос на минатите години. Почитувани граѓани, каде се тие агенции за интервентен откуп кои ги ветуваше Зоран Заев пред да дојде на власт? Дали откупните цени на грозјето се знаат 30 денари пред бербата од кога Зоран Заев е премиер? Дали државата е партнер со земјоделските производители и со откупувачите? Дали субвенциите од 1 денар се исплатени во февруари или до ден денеска не се исплатени во целост? Се што ветија за се излагаа. Оваа влада не само што нема концепт за работа, туку и целосно ги подценува лозарите. Го повикуваме министерот за земјоделие во бела кошула Трајан Димковски да не се игра со чувствата на лозарите, да не игра популистички игри со кои ќе си купи уште некој месец социјален мир. Состојбата во државата со лозарството е премногу сериозна. Постави опасност лозарството целосно да се уништи. Затоа им порачуваме подхитно да ги прифатат амандманите кои се поднесени од страна на пратеничката група на ВМРО-ДПМН за ребалансот на буџетот и да ги субвенционираат лозарите со 3 денари по килограм грозје за сортите Вранец и Смедеревка. На крај, на локалното раководство на СДСМ во Кавадарци да им порачам: не бранете нешто што не се брани. Смешни сте пред народот. И самите знаете дека бродот на Заев се повеќе тони. На Република Македонија ќе се случи обнова, а таа обнова многу наскоро ќе ја направи идната влада на ВМРО-ДПМН со идниот премиер професор доктор Христијан Мицковски. Пратеникот Панчо Минов на пресконференцијата денеска информираше за сите застапувања во парламентот и владата за поддршка на лозарите. Втората причина е за ребалансот е зголемување на средствата за земјоделски фонд, односно за намени директни помошти и субвенции за земјоделието. Ова зголемување е многу битно за нас. Ние, како представници на Кавадарци, градоначалникот и јас, и другите пратеници од позицијата и градоначалникот на Неготино, во пресред на изготвувањето на овој ребаланс, застапувавме зголемување на средствата за земјоделскиот фонд, односно за субвенции, и ни беше одобрено од министерот актуелен и од премиерот зголемување на овие средства, кои што се, за разлика од постојниот буџет за земјоделие, во делот на лозарството зголемени за 2 милиона евра, и тоа е вградено во масата на средства на ова зголемување вкупно што се прави на намените за земјоделие, што ќе фактички значи во ова годишна реколта на откуп 2 денари за разлика од 2018 1 денар по килограм откупено грозје во винариите. Тоа е една голема работа и голем успех и големо разбирање од актуелниот министер и премиерот за лозарството во Кавадарци и во Тиквешијата. Само да кажам дека
Оваа постапка трае со завршувањето на реколтата и истата ќе биде со поднесување од лозарите во декември месец и како дополнителна мерка треба заложба и наше застапување да биде исплатена во почетниот период на месеци на 2020 година. За ова следува одлука на влада и програма на платежната агенција. Ова е завршена работа. Ова е постигната работа. Застапувањето беше благовремено од наша страна, разбирањето од владата беше на ниво. Се друго, што ќе значи барања во однос на повеќе средства од владата, јас како пратеник ќе го поддржам, но сметам дека треба да се има една релација на реална основа на барањата. Веќе сме во состојба да наметнувањето на ова мерка, килограм денар, од дополнителна, ја утврдиме како законска обврска, односно како редовна мерка, што ќе биде по мере многу битно да го постигнеме со буџетот 2020 година, бидејќи со тоа фактички ќе го изедначиме грозито заедно со сите други земјоделски производи во однос на редовната поддршка субвенции од страна на владата. Овде ја користам приликата и само да кажам дека за тоа има многу реална шанса и добро разбирање од страна на актуелното министерство и владата. Тоа треба да го искористиме, на таа цел треба да бидеме заеднички и тоа е нашиот влог како обирани и именувани лица од нашата општина во она што значи надлежност на собранието и владата. Ја користам приликата да го изразам уште еднаш своето незадоволство од она што значи намалена откупна цена од ланската откупна цена за оваа реколта. Локацијата за критика на оваа констатација е на самите винари. Сметам дека направија неправда спрема лозарите, постигнатата ланска откупна цена да се намале во услови на и изголемување на пресметување на шечерноста, во услови и на зафатаност на суша, мислам дека е еден сериозен греф кон лозарите, но перспективно гледано и една не деловничка политика на винариите во однос на тоа што значи перспектива на лозарството, а со тоа и нивната, да речеме, обезбеденост во една соработка со лозарите за основната суровина од која што и го вршат дејноста производство на вино. Предлагам и спремен сум да предводам и да учествувам во една активност да оваа комуникација со винарите ја продолжиме и за оваа реколта, заедно со посредувањето со Министерството за земјоделие, да издействуваме корекција на откупната цена за 2019 година, согласно приносот што е остварен за оваа година, согласно високата шечерност и квалитет на винското грозје и намалените приноси, а од интерес на тоа што значи покрај профитерност на винариите да остварат една поголема профитерност и самите лозари. Таму е локацијата на нашето застапување. Делот на надлежноста на Министерството е да посредува, бидејќи ние сме послабата страна во однос на страната винари, и јас сум убеден дека само со соработка, само со заеднички настап, а не критика на она што значи ненадлежност, а се однесува за таму кај што го даваме, односно го дават лозарите винското грозје, да се постигнуваат ефекти кои што се од доменот на политиката, а се заборават интересите на граѓаните. Моментално интересите на граѓаните се корекцијата што на откупната цена ја постигнавме со делот на 2 денара обезбедени веќе средства во ребалансот и да продолжиме со посредување заедно со Министерството, со винариите, да се тој денар што сега го намалија просечно земено по однос и на цена и на шечерност пресметување да се коригира по завршувањето на откупот на винското грозје.
Втора работа која што е битна во делот на овој дел на земјоделски буџет, тоа е делот што еве да информира и на јавноста. Оно што ми го одбија законот за ова старите долгови од Повардарија и Стефани, сега се прифаќа, се прифати во предходни консултации со Министерството и со премиерот, даден е налог за изготвување на овој закон конкретно, обезбедени се во веќе донесената одлука од 2 милиона евра, сега исплатените 1,5 милион евра, остануваат 500.000 евра, колку што е и до исплатата на лозарите на број околу 600, кои што не се исплатени заради тоа што имателите на лозов насад не се и корисници на, на редовната мерка. А по наше кажано, тоа е за тоа што во семејна поврзаност лозето е на, да речеме, родителот, а предавањето на видинското гроздо во винарите го извршил син, ќерка, внук и така натаму. Не се прифати делот на да се исплатат долговите од приватните овие трговци со винско грозје и тука застапувањето редовно треба да продолже со секој оној кој како инвеститор ќе биде собственик или вршител на дејноста во Повардарије, да како услов за тоа да биде упишен во регистрот, биде наеднаш да се исплатат долгот што е по основ на неисплатени предадено винско гројзе по од продавците нивни, а иначе трговци кон лозарите на винско гројзе. Трета работа за која што сакам да ја актуализирам, а е во врска со овој ребаланс, тоа е во врска со делот на засегнатоста со населатата елементарна непогода суша. Ова непогода, посебно во делот кај што нема хидромелиоративен систем на лозовите насади и на другите нели насади, значително ја намали приносот со винско грозје и друго грозје асталско, и овде има основ да се побара, значи не по основ на зголемување на приходот на земјоделските стопанства лозари, туку по основ на елементарна основа, елементарна непогода, уште еден денар од владата во постапка пред Министерството за финансии, каде што сега се водат по законот за заштита од елементарни непогоди, да се покрене иницијатива, посебно потенцирам за оние кои се регистрирани земјоделци и за оние кои што се под кои не се под систем за наводнување. Тоа треба да се направи веднаш. Јас сум иницијатор на таа работа и ова застапувањето ќе го преточам и со иницирање на постапка за прогласување за елементарна непогода од суша за виновите лози, но и за другите земјоделски производи во 2019 година. За критика е буџетот во неговата реализација во делот на хидромериативните системи. Ние веќе подолго време како Тиквашки регион не сме застапени со инвестиција во овој дел. Тука конкурираме со хидромериативниот систем Брушени, за кој што има проекти и изведбена документација. И треба актуализија, бидејќи сега е крај на годината, престои крај на годината, ќе искористам како пратеник во застапувањето да се актуализира сега ова реализација на овој хидромелиоративен систем, а да во буџетот 2020 година обавезно за овој регион влезе како хидромелиоративниот систем Брушени, така и санација на помпени станици и канали за хидромелиоративниот систем Тиквешко поле. Општина Кавадарци синоќ ја додели благодарници на сите кои го помагаа годинашното издание на манифестацијата Тиквешки гроздобер. Денес го заокружуваме Тиквешки гроздобер 2019 година. Ова беше уште една успешна приказна под отворено небо, во која свој дел имавме сите ние. Пред се сакам да го изразам моето задоволство за враќањето на сеот на нашиот Тиквешки гроздобер. Ова манифестација во годините на нас затрпела многу промени. Имало период кога Тиквешки гроздобер воопшто не се одржувал, а потоа на големо се враќал карнавалско дефиле по кавадаречките улици.
изминатата година. Можем слободно да кажем дека се обидовме да поставиме некои стандарди во делот на организација за тоа кои ни беа потребни, како да изгледа една манифестација од ваков обем. Во овој дел не се мисли само на музичната програма, туку на целокупното ангажирање на сите служби во општина Кавалаци. Пред се ставеше безбедноста на учесниците и присутноста на тиквешкиот гроздобер. Оваа година само докажавме дека сите се движиме напред во поглед на целата логистика која е потребна за организацијата да биде успешна. Тиквешкиот гроздобер не би бил толку успешен доколку не се вклучите сите вие заедно со локалната самоуправа и ние како Кавадрачани заедно на неговата подобра реализација. Голема благодарност за сите учесници кои беа дел од приказната која се испишуваше 3 дена на градскиот плоштад, паркот и на револуцијата на споменикот Косторинца. Винариите имаат учество, можност да го презентираат своето вино, оваа година се поуспешно од минато. Дел од досетилските објекти се вклучува во самата манифестација, фокусирајќи својата работа на вклучувањето на манифестацијата, на градскиот плоштад останите беа задолжени за причекување на нашите гости, а дел од нив несебично донираа и подржуваа. Моја голема желба, а и на сите заедно да ја сватиме суштината на оваа манифестација. Да сватиме дека носители на тиквишкиот гроздобер се винариите и угостителите. Заедно се создават услови во кои гостите ќе уживаат, а во наредните години ќе посакаат повторно да бидат дел од оваа приказна. Голема благодарност до дел од бизнис секторот кој исто така несебично донираше со цел да постигнеме едно големо ниво на оваа реализација. Ние сите заедно сме дел од оваа приказна, се надевам дека наредната година ќе биде уште поуспешно. Ќе учиме од досегашните пропусти да направиме поголем напредок. Пред да заблагодарам на сите учесници на овој тиквишки гроздобер 2019 година, ја би сакал вака покрај ова напишаното со мои зборови да укажам на мојот претсев печаток и осеќај како градоначалник, на вистина да се биде во едно општество носител на функција градоначалник е задоволство пред се доделено од граѓаните. Меѓутоа, тоа задоволство, доколку не е целовкупно, заедно со сите јавни институции, дали се од државно или општинско ниво, не би било комплетно и не би било целовито во делот на организирањето. Нормално тука е бизнис секторот, каде што и јас предходно припаѓав, а и доаѓам од бизнис секторот, кој што ја поддржува манифестацијата со огромна финансиска конструкција, меѓутоа и со огромни амбиции и желби да направим нешто подобро од Кавадарци. Сакам да укажам, како што кажав и на самиот почеток од овој мој говор, дека поддржувањето на оваа манифестација не се поддржуваме самите себе и не поддржуваме само сегашност, него поддржуваме една иднина, а едно минато кое што го забораваме и слабо го употребуваме, а тоа е најстара манифестација од делот на карневалски и од делот на дефиле. Тиквешкиот гроздобер во нашата република е најстара манифестација во делот на организацијата на дефиле и на карневал. Тоа треба да ни биде гордост како Кавадарчани и треба да ни биде една препорака до сите и за наредна година и за сите години кои што доаѓаат, да тој викенд, кога се одржува тиквишки гроздобер, ние со отворени срца, со добра мисла, си бидеме домачини на нашите пријатели и гости кои што ги имаме од страна. Така да не само што го чествуваме нашиот гроздобер, него тука и нашето минато како град и соживот го пренесуваме на нашите генерации и иднина. Јас сакам од мој име се благодарам, поготово и на бизнис секторот, на јавните институции, на сите они кои што учествуваат во овој гроздобер, поготово и локална самоуправа, медиумите, од службите на безбедност, дека стварно покажавме дека она што било, може и да биде. Она што е наметнато и вештичко направено, знаеме дека кратко трае. Тиквешки гроздобер ќе биде вечност и ќе го гледаат и нашите деца и внуци. Благодарам. Комуналната изградба во Кавадарци продолжува. Се работи за изградба на паркинг во Ваташа, а се уреди и запуштениот простор пред туристичкото биро во Кавадарци.
Фирмата Градба Прометот Кавадарци започна со реализација на уштеден комунален проект на општината во село Ваташ. Се поплочува паркингот позади зградата во центарот на селото. Според проектот на површина од 400 метри квадратни, ќе се постават бехатон коцки. Со урбанизацијата на тој простор, жителите од овој дел на Ваташа ќе добијат уредено место за паркирање без скал и прашина. Проектот за урбано уредување на запуштениот простор кај туристичко-информативното биро на улицата 7 Септември полека се заокружува. Општината деновиве постави урбана опрема, клупи и канти за отпадоци. Комуналниот проект се реализира на иницијатива на градоначалникот Јанчев. Станува збор за површина од 250 метри квадратни, која беше запуштена и несредена. По извршената ревитализација, овој дел од градскиот плоштад има плато во три нивоа, опремено со урбана опрема, а истиот се наменува за одмор на граѓаните. Кавадарчанец освои сребро на светски надпревар во брзо примање и предавање на мрзеови знаци. Кавадарчанецот Дарко Трајков освои сребро на светски надпревар во брзо примање и предавање на мрзеови знаци, кој се одржа во Албена, Бугарија. Председателот на Кавадарчкиот радио клуб Искра Миле Трајков рече дека ова е уште еден доказ дека Кавадарци е расадник на таленти од разни области, па и запознавање на мрзеовата азбука. Станува збор за надпреварување во брза телеграфија. Дарко си ги одмери силите во најтешката сениорска конкуренција, во дисциплината за прием на радиоаматерски знаци, појасни председателот. Притоа нагласи дека според нивните сознанија во историјата на македонската држава, ова е највисокиот резултат постигнат од македонски надпреварувач на светско првенство од оваа област. Дарко Трајков е вработен во армијата на Република Северна Македонија. Уште еден армински припадник потврдува дека покрај професионалното извршување на обврските во единицата може да се постигнуваат и врвни резултати надвор од службата. Овој пат припадникот на батальонот на воена полиција, поручник Дарко Трајков, на 16-тото поред светско првенство во радиотелеграфија, во најтешката и најбројна сениорска конкуренција, го освои високото второ место, стои во интернет постот на армијата. Ракометните прволигаши сепак ќе стартуваат овој викенд. Кошаркарите на Евроника вчера одиграа пријателски надпревар со екипата на Работнички. Се очекуваше навистина пријателски, но сепак цврста надпревар со многу надигрување, но сепак не дојде до тоа. Да напоменеме дека првиот период Евроника го доби минимално со 29-28, но на полувреме Работнички беше екипата која замина со предност од 44-51. Кошаркарите од Скопје оваа предност ја одржува и во второто полувреме, па во последните 10 минути се влезе со скорот 71-79, за да на крај сепак Работнички забележи победа со резултат 96-105. Да прими 105 коша на домашен терен, тоа значи дека одбраната не игра ништо, велеше еден познат и признат македонски стручњак. А така и беше. Нашите кошаркари едноставно не одиграа ништо во одбраната, а на противникот во нападот му дозволија и премногу чисти шутеви, па затоа кошаркарите на Работнички на оваа средба успеа да постигнат дури 18 тројки, по 9 во секое полувреме. На спротивната страна, на нас, шутот не ни одеше. Меѓу подобрите на паркетот беше американецот Алекс Марзет, исто така и Филип Бакоч пружи солидна партија, меѓутоа сите останати потврли, а особено во одбраната, каде му дозволи премногу офанзивни скокови на противникот. Сепак, ова е добро за нашиот тим да се види до каде се со подготовките, фали ли некој на некоја позиција, дали ќе треба да се доведе или ангажира уште некој кошаркар и така натаму и така натаму. Кога сме кај спортот, да напомениме дека сепак овој викенд ќе стартува и првенството во првата машка ракометна лига во двете групи. Во на втората, поинтересната за нас, бидејќи таму се наоѓаат и ракометарите на градскиот ракометен клуб Тиквеш, ќе имаме надпревар и тоа овде во Кавадарци. Само да напоменеме дека надпреварите од првото коло не се одигра,
поради фактот што сите екипи се сложија да на некој начин го бојкотираат првенството, се додека не им биде ветено дека ќе ги добијат однапред ветените ваучери од Агенцијата за млади и спорт. Такво нешто најверојатно како ветување добија во меѓувреме, па сепак викендов ќе се играат средбите од второто коло. А во второто коло двојките се ГРК Борец КЛ 7 или Кире Лазаров 7, Партизан Аеродром, Преспа Младост Богданци и во недела во 18 часот во салата Јасмин градскиот ракометен клуб Тиквеш ќе го пречека тимот на Јехона. На некој начин, ако сакаме да го повториме успехот од минатата сезона, кога се најдопме во онаа финална група, на домашен терен не смееме да помислиме на ништо друго, освен на победа. Ке биде добро ако дојде и публика на оваа средба, да ги бодри нашите дечки, да им даде мотив повеќе, на крајот сите заедно да се радуваме на бодовите. Претежно сончево со слаб до умерен југоисточен ветер. Температурата ќе достигне до 26 степени Целзиусови. Вие бевте на фреквенцијата на КТВ телевизија. Имајте пријатна вечер.